Фрадињето направи од човек на Мано Лупчо Коцарев дека ќе се укинуваат катедрите по македонски јазик и по македонска книжевност беше демантирано од филолошкиот факултет во Скопје. Меѓутоа, од петокот кога објави академик Коцарев па до демантот во понеделникот, се случи долг викенд на силна јавна дебата која се лејки се на социјалните мрежи премина во сајбер омраза. Токму ова е и темата на денешната рецензија во рамките на нашата борба против дезинформациите и лажните вести. На сите им е јасно дека се удира по Блаже Конески, пишува Коцарев, додавајќи дека, како што вели тој, последниот удар се реформите на филолошкиот факултет со кои престануваат да постојат катедрите по македонски јазик и македонска книжевност. УКИМ, МАНО и други институции се формирани заради македонскиот јазик и македонската книжевност. Пораката што се праќа со укинувањето на двете катедри и дома и надвор е јасна. Тоа ќе предизвика, што го знаат подобро поупатените од мене, лавина непопуларни реакции во светот по однос на македонистиката, што ќе резултира со гаснење на многу катедри, одсеци широм светот, каде што се учат македонскиот јазик и книжевност. Не верувам дека овие зборови ќе допрат до некого, но јас сакам да ги изречам, пишува Коцарев. Поради јавниот интерес, веста ја пренесоа голем дел од медиумите, што пак на социјалните мрежи резултираше со говор на омраза. Токму новите медиуми повторно станаа плодна почва за искривување на сликата на она што представува слобода на изразување, а граѓаните ја искористија веста како потик да го искажат својот револт од непрежалената промена на името на државата. Коментарите на веста која се актуализираше изминатиот викенд изобилуваа со пцовкија, дел од граѓаните бараат бришење од книгата на живите за предавниците. Додека во некои коментари има подршка за Коцарев, а во други обвинувања, зашто предходно не се спротивставил на она која што го тврди. Интересно е тоа што и едните и другите изобилуваат со непочитување на јазичните правила. Во академските кругови пак, првата реакција пристигна од раководителката на катедрата по македонски јазик, професор доктор Искра Пановска-Димкова. Таа го демантираше Коцарев и објави дека председателот на МАНО во својата изјава кажува тешки зборови кои не ги подкрепува со ниту еден каков било доказ. Тврдењето на Коцарев го демантира и професорите од филолошкиот факултет преку отворено писмо до јавноста. Манипулативни и невистинити се тврдењата за евентуално укинување на катедрата за македонски јазик. Изразуваме цврста убеденост дека на филолошкиот факултет Блаже Конески не постои и никогаш не постоела идеја за укинување на катедрите за македонски јазик и за македонска книжевност, се вели во соопштението. Писмената реакција беше споделена и од страна на професорката Румена Бужаровска, која се огласи на социјалната мрежа Facebook. По бурата реакција, Коцарев сепак изјави дека изнесеното тврдење било негов личен став. Се радувам што на филолошкиот факултет во Скопје Блаже Конески не постои и никогаш не постоела идеја за укинување на катедрите за македонски јазик и македонска книжевност. Сите досегашни изјави и текстови поврзани со ова се мои лични изјави со единствена цел, заедно и достоинствено да ја прославиме годината на Блаже Конески, вели првиот човек на МАНО во изјава за телевизијата Телма. Дебатата на оваа тема се случува во период кога со години наназад од соседна Бугарија стигнуваат пораки дека македонскиот јазик е бугарски диалект, што само го актуализираше патриотизмот кај дел од јавноста, а една неаргументирана изјава односно дезинформација резултираше со сајбер омраза или нетолерантен говор во електронската комуникација.